Понувата афера што ја отвори ВМРО ДПМН е за наводно криење на стамбени и деловни објекти, се актуализираше прашањето докаде изготвувањето на законот за потекло на имот, кој беше најавуван уште пред година и половина. На овој закон вчера повторно се повика антикорупцијската комисија, откако опозицијската партија ја посочи оваа институција како виновна за непријавениот имот. Министерот за правда Никола Тупанчевски информираше дека очекува наскоро да биде готова првата драфт верзија за законот за потекло на имот, иако смета дека и сега постојат механизми за докажување и откривање на ваквите состојби. Очекуваме најскоро време да бидеме и ние како Министерство за правда не само запознаени, туку да дадеме и својот придонес во официјална смисла на зборот, дека тој закон ќе го што поскоро ќе биде донесен. Меѓутоа да не заборавам уште нешто, јас тврдам и натаму одговорно дека и мимо тој закон и освен тој закон уште пред да биде донесен, во моментов постојат инструменти и механизам да за докажување и откривање на состојбата на незаконски стекнатиот имот. Постојната регулатива овозможува следење на имот и санкционирање, но прашањето е колку ефикасно тоа се спроведува, вели поранешниот антикорупционер Драган Малиновски. Тој вели дека е невозможно ДКСК да проверува дали се точни анкетните листови на функционерите без да се имплементира софтвер за директно поврзување со институциите кои располагаат со податоци. Доколку комисијата утврди дека податоците се лажни, односно дека нешто не се декларирало, не се пријавило, во тој случај таа може да поднесе прекршочна пријава. Од друга страна, постои можност и за кривична постапка за која може да се поднесе до јавното обвинителство и за која е пропишано и конкретно кривично дело, тоа е прикривање на потекло на несразмерно стекнат имот. За жал, ова можност или ова алатка за поднесување на обвинение за овакви ситуации кај нас не се практикува. Во првичната верзија на законот за потекло на имотот, како што најавуваше тогашниот вице-премиер Лјупчо Николовски, беше предвидена конфискација на имот над 30.000 евра од претходната година, ако собствениците не можат да го докажат неговото потекло. Законот според најавите ќе важи за сите граѓани, не само за функционерите. Сега пак функционерите што нема да пријават имот во антикорупцијска, се казнуваат единствено со парични казни од 300 евра и со тоа завршуваат постапките.